Намалувањето на ДДВ-то за струја од 18 на 5% е само времена мерка во предизборен период. Алармираат експертите и велат дека ваквата одлука на владата е само привремено решение. Дупката во буџетот од ваквата мерка ќе ја почувствуваат граѓаните кои ќе плаќаат по високи цени по други основи. Но тоа е само до следната година, до јули 2022, па потоа ќе се покачи на 10 и пак ќе се врати на 18%. Така да со ова намалување дупката која што ќе се создаде во буџетот ќе биде поголема, а според мене тоа ќе се пополни со на нова еколошка такса за бензините и за дизелот. И всушност е за жал само едно пренасочување на давачките за граѓаните, а не вистинско намалување. И покрај зголемувањето на цената на струјата од минатата година, компаниите наместо добивка повторно генерирале загуба, алармираат енергетичарите. Енергетските постројки велат треба плански да се користат и плански да се одржуваат. Бидејќи стабилен енергетски систем е индикатор дека државата има правилен и стабилен економски раст. Ова не е прв случај, значи и минатата и предминатата Елен продаваше поевтина енергија на универзалниот снабдувач во однос на произведената електрична енергија. Намаленото производство, оваа ниска цена, потрошените акумулации, зголемените вработувања, сетото е причина за овие генерирани загуби кои што и официјално излегува во јавност од 16,8 милиони евра. Такво едно недомакинско работење генерира вакви загуби. Сега со вакви генерирани загуби, вие да отидете на тендер со пониска цена, значи, на вистина е нешто што треба да, според мене, популистички да се издржи овој период пред избори, па потоа ќе видиме што ќе се случи. Зелената енергија со која толку се фали власта е скапа работа. И за да се спроведе, државата требаше РЕК Битола да ја одржува во здрава и стабилна состојба со одржливо производство, вели Велинова. Според неа, балансирањето на зелената агенда е многу скапо ако немате собствени извори на енергија. Инаку, регулаторната комисија за енергетика до крајот на месецов треба да одлучи дали ќе го прифати барањето на компаниите за зголемување на цената на струјата. Лани, цената на електричната енергија се покачи за 7,4%.